Продолжува градежната офанзива на Штипската локална самоуправа. Денеска со поставување на нова асфалтна подлога се реконструира улицата Ивол Рибар Лола. Асфалтираме 1200 метри квадратни нова асфалтна површина, нов слој, што значи дека одиме со реконструкција на постоечката улица во овој дел од градот. Целата инвестиција изнесува некаде околу 360.000 денари, со што покажуваме дека ова е една од 32-те улици кои што ги работиме како рехабилитација или изградба на нови краци во градот. Барањата на граѓаните за изградба и на тротоар засега останува само барање. Градоначалникот објаснува зошто. Според деталниот урбанистички план, овде треба да има ширина од 7,5 до 9 метри, за да може да се изведе и тротоар. На терен моментално овде имаме од 4,5 до 6 метри, во зависност на кое место го мериме профилот на улицата, и затоа нема можност во овој момент да се изведе тротоар. Во наредните денови ќе се асфалтира улицата Пета партиска конференција. Градежните зафати на асфалтирање и други форми на реконструкција на улицата во градот со несмалено темпо продолжуваат и во наредниот период, потенцира градоначалникот Бочварски.